Двегодишниот проблем на станарите од зградата Ремо 6 во Битола конечно пред решение. Високонапонскиот кабел кој им висеше по балконите ги зрачеше и им влеваше секојдневен страв дека нешто може да се случи, Евана ќе го тргне. Да, фирма која што работи за Евана веќе 10 дена врши ископ на канал во кој што ќе се постави кабел за струјата, со тоа што истиот кабел, бидејќи нашата зграда е со три влеза, ќе се постави посебни сандачиња, нели, за струја, кај што ќе биде приклучен кабелот пред секој влез од зградата, така да ќе има и помало растеретување. Две муви со еден удар, метафорично кажано. Покрај местењето подземја на кабелот, сега им решили и друг проблем, односно растоварување на електричната мрежа со поставување на секој влез посебна електрична табла за приклучоци. Од пред неколку години нашиот район овде нема повеќе парно грејење и повеќето станари, односно скоро 90% од станарите се користат за грејење електрични печки преку зимата, така да може да дојде до паѓање на напонот, што значи дека ова поволност сега што ја прави Евана ЕСМ е многу добра за станарите и нема да имаме никакви грижи, се надеваме во наредната зима околу проблемот со струјата. За компромисното решение со Евана и нејзината професионалност во работењето, јавна благодарност. Лично од моје име и од името на станарите и од куќниот совет да им се заблагодарам на Евана ЕСМ што на крај ни излегува во пресред, што професионално си ја работа својата работа и ете за краток период се надеваме за 10 на 15 дена ќе се реши тој проблем кој скоро две години неполни ги мачеше станарите на нашата зграда. Како подсетување, овој проблем настана декември 2008 година кога поради дефект на високонапонскиот кабел која напојува оваа зграда со електрична енергија од непосредната трафостаница, при интервенција од Евана истиот бил поставен како висечки прикачен по балконите за да стигне до Ремо 6 и да биде функционален, на што жителите реагираа. Ја преку куќниот совет тогаше на сегашна нели заедница на станари реагиравме бидејќи имаше поплаки од неколку станари дека од истиот кабел има зрачење и зујење. Интервенирахме писмено до Евана ЕСМ. Тие дојдоа да го решат проблемот некаде пред на 29.12.2009 година. Почна со ископ на бандера, значи има во план да го префрлат висечкиот кабел на бандера. Се одолжило и поставувањето на бандерата за да сега се реши регуларно според стандардите на Евана подземја. Се очекувало работата да биде завршена за 10 дена.